Започна постапката за иселување и отстранување на објектите на АД Трудбеник. На атрактивната крајезерска локација ќе се градат два брендирани хотели. Извршниот директор на градежната фирма обвинува дека се работи за тежок криминал, во кој се инволвирани амбасадори, високи функционери и раководни структури во државни и локални институции. Оваа локација, односно градежното земјиште, е земена на криминален начин. Тие докази јас успеав да ги добијам и да ги осознам кога го поведов спорот против ова извршување, кога се отворија документите, кога видов све што е направено помеѓу Министерството за транспорт, од една страна определени лица, не Министерството, него определени раководни лица, определени раководни лица на општина Охрид и нормално учесникот во оваа работа Фигула Ер Травел. Против нив е поведена кривична постапка. Земјиштето кое вреди најмалку 4 милиони евра на нелегален начин е купено за 20.000 евра, вели Спироски, кој во судска постапка ќе бара поништување на договорот за купопродажба помеѓу Фибула и општина Охрид. Тврди дека Фибула сѐ уште нема одобрение за градба на двата хотели. Правниот застапник на Фибула вели дека сѐ е чисто. Фибула ги купи површините, за тоа положи банкарски гаранции и веќе 9 години по судски лавиринти се обидува да дојде во владение на имотот кој го има купено. Конечно, предметите завршија, правосилна пресуда добивме. И додека Фибула брза согласно договорот за 2 години да ги изгради двата хотели од ланецот Хилтон или Хајат, за Спироски ништо не е завршено. Доказите за наводниот криминал ги доставил до антикорупциска и до јавното обвинителство.